Проектот био отпад веќе имаше свое место на каналот на универзитетската телевизија, затоа што говоревме за него кога започна. Проект во кој што е вклучен меѓу другото универзитетот Гоце Делчев како партнер од Македонија, носител општината Катерини од Грција, општината Пробишти под Македонија, општината Ермасоја од Кипар, технолошкиот институт од Крит Грција, универзитетот Гоце Делчев партнери. Проект кој што треба да придонесе многу во здрава животна средина, најмногу од се во Република Македонија за градот Пробишти, Универзитетот Гоце Делчев се како вклучен активно во него. Говоревме кога започна проектот, а сега веќе е во својата втора фаза. Рековме дека ќе го следиме и токму затоа со нас во нашето студио денеска е Љубица Наскова, раководител на овој проект за Општина Пробишти. Љубица, кои активности се спроведени, во која фаза е проектот? Благодарам на дадената можност да поразговараме нешто повеќе околу активностите и настаните на проектот Биоотпад, кои што се преземени од почетокот па до денес од страна на Општина Пробишти. Во проектното истражување, особено кога се работи за една од поновите и доста актуелни активности, заштита на животната средина и управување со отпадот кој што е создаден од страна на домакинствата, неопходно е да се преземат неколку чекори кои што ќе дадат една обшта слика за навиките на населението, техничките капацитети со кои што располага јавното комунално предпријатие, стручноста на подрачјето каде што се спроведува проектот. И за да се постигнат сите овие цели, неопходно е да се направи теренско истражување. Во областта на ова истражување, значи, направено е во декември минатата година и јануари 2018 година од страна на стручниот тим кој што раководи со проектот Биоотпад. И е дадена една слика за количеството и видот на отпадот кој што го создава едно просечно семејство. Потоа дадена е слика за капацитетите, односно возилата со кои што располага јавното комунално предпријатие во Општина Пробишти. Општина Пробишти е во многу тесна соработка со Универзитет Гоце Делчев од Штип, кој што како една високообразовна институција дава научна поддршка во самото спроведување на проектот Биоотпад. Дали тоа е таа улога која што има Универзитетот Гоце Делчев? Каква е таа асистенција, бидејќи поврзаноста на Универзитетот на високото образование во еден ваков проект секако е важна? Која е точно улогата на Универзитетот? Проектот Биоотпад предвидува две групи на корисници на средства. Главниот корисник на средства е Општина Пробишти, затоа што е предвидено да добие современа опрема, опрема за осовременување на возилата со кои што располага јавното комунално предпријатие. И исто така, предвидено е да добие две самостојни компостерски единици. Додека пак улогата на Универзитетот Гоце Делчев е една сосема друга, значи улога во методолошкиот пристап, врашење обуки на целните групи, во случајот обуки на местното население кое што учествува во спроведувањето на самиот проект и обуки на вработените во јавното комунално предпријатие. Бидејќи Општина Пробишти има многу тесна соработка со Универзитет Гоце Делчев од Штип, знаеме дека е направен избор на надворешни експерти по работен пакет 3 и работен пакет 4, односно воспоставување на системот плаќа и колку што создаваш отпад. Што всушност значи ова, плаќа и колку што создаваш отпад, дали значи дека нешто ќе се промени во тоа што ќе го плаќаат самите граѓани? Па да, според досегашните практики, знаеме дека фактурирањето на сметките кои што треба да го платат, да ги платат граѓаните спрема јавното комунално предпријатие се вршат врз основа на пресметана површина или квадратура. Меѓутоа знаеме дека овој начин на пресметка не е потполно правичен, затоа што има домакинства кои што бројат еден или двојца членови, живеат во поголема квадратура, а создаваат многу помалку смет за разлика од домакинства кои што бројат 4, 5, 6 па и повеќе членови, живеат во помала квадратура, но создаваат многу поголеми количества на отпад. Исто така во фактурирањето голема улога влијае и расходите кои што ги има јавното комунално предпријатие во однос на потрошувачката на гориво кое што е потребно за возилата да го однесат сметот од домакинствата до депонија.
потоа фреквенцијата на движење на возилата, односно колку пати во неделата треба да поминат камионите до депонија, ангажирање на бројот на вработени и слично. Со овој нов пристап, плаќај колку што создаваш отпад, самите домакинства вршат селекција или сепарирање на отпадот, на органски и неоргански отпад, и само тој неорганскиот отпад, кој што не може понатаму да се рециклира, се носи до депонија. На овој начин се врши намалување на количината на отпад, кој што треба да биде однесен од страна на возилата на јавното комунално предпријатие до депонија. И сето ова, значи, се стремиме да дојде до намалување на висината на сметките кои што треба да ги плаќат граѓаните кон јавното комунално предпријатие. Но ако се земе предвид дека, нели, рековте, досега е по квадратура, сега би требало врз основа на отпадот кој што го создаваат семејствата, како предвидено или методологија, како да се знае колку точно одредено домакинство треба да плати, колку создало отпад и како ќе знаеме колку треба да плати сметка? Проектот Биоотпад предвидува набавка на опрема за осовременување на возилата на јавното комунално предпријатие. Предвидено е набавка на околу 100 канти за отпадоци со вградени чипови и исто така набавка на уреди кои што ќе вршат читање на овие чипови. Уредите ќе бидат сместени на приемниот дел од камионите и на тој начин вршат читање на чиповите и мерење на количеството на отпадот кој што се наоѓа во тие канти. Меѓутоа, за да бидеме сосема јасни, значи ќе биде мерен само оној отпад, оној цврст отпад кој што понатаму не може да се рециклира и ќе завршува на депонија. Ќе се вратиме на опремата подосна, дали е набавена и до каде е набавката, меѓутоа претходно проектот се вика Биоотпад, биолошкиот отпад. Што со него? Најправо, значи, домакинствата сами го селектираат отпадот. Оној отпад кој што не може да се рециклира, завршува на депонија, а оној отпад, биолошкиот отпад, кој што може да се носи на понатамошна обработка, проектот предвидува набавка на две компостерски самостојни единици. Самите домакинства вршат носење, значи, на тој биолошки отпад од своите живеалишта до компостерките, кои што понатаму го обработуваат овој отпад без додаток на хемиски или друг вид на средства. Крајната цел на работа на овие компостерски единици е производство на високо квалитетно органско ѓубриво, кое што може да им послужи на општината понатаму за незините цели. Значи, без ова опрема нова која што треба да се набави, тешко може да се реализира целиот проект. Меѓутоа, докаде е набавката на таа опрема да се осовременат возилата и самостојните компостерски единици? Дали веќе сме во фаза кога се набавуваат или се планира набавка? Најправо, задоволство ми е да го истакнам, да ја истакнам нашата беспрекорна соработка со градоначалникот на општина Пробиштин, господинот Драган Анастасов, кој што со кого безрезерно, значи, соработуваме и во врска со обезбедување на финансиски средства потребни за спроведување на јавна набавка за опремата која што е потребна според проектот Биоотпад. После подолг временски период и многу напори, овие средства се обезбедени. Општина Пробиштип има добиено кредит од Македонска банка за поддршка и развој. Јавната набавка за опрема за набавка на опремата е веќе во тек. Објавена е на 30 јули оваа година. Треба да заврши на 20 септември. Од страна на стручниот тим на Универзитет Гоце Делчев направени се технички спецификации за видот и типот на опремата кој што треба да биде набавен. И очекуваме да биде избран најповолниот понудувач за опрема, каде што некаде недолго, после 20 септември, треба да биде потпишан договорот и во рок од 105 дена да биде донесена и намонтирана опремата. Станува збор за еден доста специфичен тип на опрема, поради кој што е потребен подолг временски период. Исто така, овој проект предвидува и избор на извршители, поединци, кои што ќе даваат техничка помош на стручниот тим на Универзитет Гоце Делчев од Штип,
Постапка за избор на еден од тие извршители е во тек и треба да заврши на 5 септември, каде што веднаш после тоа се отвара постапка за избор на вториот извршител. Во секој случај, веројатно, тоа е само дел од активностите кои што ќе бидат до крајот на годината, веќе кажавте некој од нив, бидејќи ова е пресек на тоа што досега се случува, што се плановите за до крајот на годината. Раководењето со проектот е всушност една тимска работа на сите партнери кои што се вклучени во спроведувањето на самиот проект. За таа цел се организираат состаноци или средби на секои 6 месеци. На овие средби се разговара за сите активности и настани кои што се преземени во предходните 6 месеци и за сите настани и активности кои што се планирани да бидат направени и спроведени во наредните 6 месеци. На овие состаноци учествуваат раководните тимови на сите партнери во проектот. Последниот ваков состанок беше одржан во првата недела од месец јуни во Грција, во Крит, каде што домакин беше Технолошкиот институт од Ираклион. А следната средба од ваков тип е предвидена да биде во општина Пробиштип во првата недела од месец ноември, каде што ќе бидат присутни раководните тимови од сите партнери и ќе се разговара за сите настани, за сите активности кои што се досега спроведени во предходните 6 месеци и кои што се планирани да бидат спроведени во наредните 6 месеци. И се разбира, ние тогаш ја очекуваме или Љубица Наскова или друг од тимот од Угада кој што го спроведа овој проект, за да повторно ги информираме нашите гледачи до каде е целиот проект. Љубица, ти благодарам за учеството и споделените информации во врска со овој проект. Благодарам многу. Благодарам на отстапениот простор, како досега, така и во иднина останува ве достапни за јавноста за презентирање на сите активности и настани кои што се спроведуваат во рамките на проектот Биоотпад. Благодарам на поканата. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беа информациите кои што се поврзани со еден проект кој што има бенефит за општина Пробиштип и пошироко, бидејќи ова е само почеток, веројатно како добра пракса би се спроведувала и во други општини. Потсетувам, станува збор за проектот Биоотпад кој што започна во октомври 2017-та, водечки партнери од Обштината Катерини од Грција, партнери од Штип Обштина Пробиштип и Универзитетот Гоце Делчев, Обштина на Јермасоја од Кипар и Технолошкиот институт од Крит.